Najprej, ako možete kvantitativnite i kvalitetnite promjene od koga dođete vije kako minister, područna jedinica Veles. Vidjeti je, postoji mislenje da ima malko u policijski službenici do Veles. Da li kje se slučaje nešto? Znači, generalno, многу работи требаше да бидат променети, за да се прво ја вратиме довербата. Прво ја немаме довербата во институцијата на системот. Вие знаете дека во Република Македонија имавме два сериозни скандали кои што го нарушија угледот на Министерството за внатрешни работи. Едниот беше скандалот со преслушувањето и вториот е настанет од 27 април, кога се учествуваше во рушење на уставниот поредок на Република Македонија, во кој што институцијата беше би рекол вклучена, злоупотребена и така натаму. И од самиот почеток работиме на враќање на довербата. Како ќе ја вратите довербата во институциите на системот, освен ако не ги вложите сите можни начини да ги подобрите и човечките капацитети, да се врати професионалноста, да се врати да се департизираат институциите и така натаму од една страна и да помогнете во стварање на поволни услови за работа. Ние таму каде што имавме намален број на полициски службеници по секторите, генерално секаде во Република Македонија, меѓутоа некаде повеќе, некаде помалку, имаме зголемување со оние полициски службеници кои што завршија обука и тие кои што допрва се на обука, така да во тој дел на човечки ресурси е подобрена а состојбата и во секторот за внатрешни работи во Велес, заради тоа што има видно зголемување на полициски службеници, меѓутоа не е доволно до крај да можеме да бидеме задоволни. Јас очекувам дека после оваа ротација на обука на млади полицајци, ние ќе достигнеме едно ниво на полициски службеници кое што е потребно за безбедноста во Велес. Меѓутоа работиме многу набавка на униформи, набавка на опрема за работа која што ја немаше до сега во функционирањето, сето тоа допринесува и самите полициски службеници да бидат мотивирани и да работат подобро на создавањето на безбедност. Безбедноста е работа која што не значи само работење на МВР. Тоа значи и превенција, тоа значи подигање на јавната свест кај граѓаните. Тоа значи да се однесуваме кон сопствениот град, кон институциите на системот, дека се тоа наши институции, не дека е нешто туѓо. И за тоа треба временски период, затоа ве повикувам и вас, медиумите, бидејќи и вие можете многу да помогнете во делот на создавање на таков партнерски однос и на зголемувањето на безбедноста на граѓаните. Посебно мислам дека и во Велес треба да работиме, заради тоа што Велес е центарот во светски размери за фейк нјуз, за лажни вести, за креирање на пропаганда и тоа треба да го имаме во предвид се кога ни се случуваат било какви настани. Кога министерството извини системот во контекст на ова прашање, значи дали министерството планира наскоро да ги врати полицајците од зборникари на полицијата со оглед на фактот дека граѓаните би се чувствувале по-безбедни, особено во ноќните часови кога не знам каква е статистиката на Север Велес. Се случуваат и најголемите кражби или грабежи на нивните имоти, меѓу кои што и возила и така. Значи, ние денеска тоа го разговаравме во однос на зголемувањето на бројот на полициски службеници кои што би биле како маалски полицајци или позорникари. И таа служба постои во СВР Велес, веќе е отпочната во неколку безбедносни реони. Тоа го прошируваме уште повеќе, зависно од бројот како ќе се зголемува на полициските службеници, така ќе се шират и реоните. Меѓутоа, плански се преземаат сериозни мерки во делот на ова заштита која што вие ја споменуваат, во делот на тешките кражби. Тука го имаме најголемото намалување за тоа што било да речеме пред година дена и сега. Меѓутоа, тоа мора да се работи по континуитет, да се преземаат мерки за да можеме и во делот на разбойништата и во делот на кражбите генерално зборно во Република Македонија, меѓутоа и во делот на сообраќајот. Ако преземате континуирани мерки, имаме и резултати. Јас знам дека граѓаните не се многу расположени да имат контрола од полицијата. Тие сакаат од една страна кога седат дома да бидат безбедни и да разговараат со собственото семејство дека е добро да има полиција, да сме безбедни и така натаму. А во исто време истиот човек кој ќе го стопирате со возило под действие на алкохол и така натаму, тогаш му е виновен на полицијата. Значи, мора јавната свест да биде на едно повисоко ниво и сите да се стремиме кон иста цел.
континуитет во работењето, создавање на поголема безбедност, меѓутоа сите заедно да принесеме. Ви сте убрали нешто ново врска со именувањето на прв човек на ОТА, денеска веќе се објавени имиња, односно име, дека не на одмилајни дешини, дали ваше точно? Значи, јас пред неколку дена веќе најавив дека имаме постигнато согласност, денеска треба да има седница на комисија за избор и именување во собранието на Република Македонија, тоа според информациите кои што ги имам. Доколку се одржи таква седница, јас не гледам причина да не биде именуван директорот на ОТА, со што би се набрал првиот чекор, најзначајниот чекор во реформите на станите на комуникација. Дали тоа ќе биде Зоран Ангеловски, кој што имате веќе објавување? Да, треба да биде Зоран Ангеловски како директор на ОТА. И уште една прашање, ако дозволите, општината пред многу години имаше една визија или желба за поставување на видеон актер на пре на главните градски улици, за да може да се контролира штетата што ја прават несовестните граѓани кога станува збор за урбаната опрема. Ако добро се сеќавам, но тука има представници на локалната самоуправа, тогаш добро беше полицијата, всушност непостигнувањето на договор како добро не би се сега. Какви се сега, например, во тој поглед препораките на Министерството за внатрешни работи, дали сега може ли тоа да се реализира, да се постави видео надзорот и да се следи што се случува, пак ќе речам, во роките часови на градските улици, каде што најчесто се случува тоа кршење на урбаната опрема? Или зло едноставно се поставува, не се поставува, сега се крши? Колку што јас ги познавам законските прописи, тоа не е во согласност со Законот за заштита на личните податоци или би се нарушила приватноста на граѓаните и од тие причини не е дозволено да се поставуваат камери на тие јавни места. Ние во Скопје имаме така наречен проект Safe City, кој што значи безбеден град, и таму има поставено камери. За мене е отворено ова прашање и сакаме да го разговараме без разлика дали наидуваме на одредени пречки или не. Важно е да видиме дали е тоа во функција на подобрување на безбедноста на граѓаните. И доколку се оцени дека има потреба и има желба тоа да го направиме во партнерски однос со локалната самоуправа, јас сметам дека може да се изнеде решение, ако треба ќе правиме одредени законски промени. Во согласност со закон. Меѓутоа, нормално е дека ќе треба да биде во согласност со закон. Јас едно знам дека разговарање само, а да не направиме ништо, тоа не може да се случи со овој градоначалник и така и во таа насока разговараме. Ако имаме реални основи, ако имаме реална намера, тоа што ќе го разговараме, ќе го договориме, тоа ќе го направиме. Јас знам претходно дека важно беше да се застане пред медиуми, да се каже дека нешто ќе се прави, дека голем проект најавуваме во државата, во градот и на крајот од тоа да нема ништо. Јас сум подготвен да реализираме реален проект што ќе биде во функција на градот.